Агенцијата за катастар и недвижности веќе девета година по ред преку новиот циклус Отворени денови на катастарот им овозможува на граѓаните полесен пристап и начин да ги споделат проблемите. Во агенцијата во Штип за овие 9 месеци се покажале како најодговорни во решавањето на проблемите на граѓаните. Што се однесува до самото одделение Штип, морам да кажам дека е едно од најдобрите одделенија во државата. На почетокот, еве, поминаа веќе 9 месеци од оваа година, има примено нешто повеќе од 25.000 предмети, а минатиот месец го заврши со работна нула, значи со сите предмети што се примени се тековно и обработени. На ниво на Република Македонија над 2900 предмети биле решени, а како најчести прашања граѓаните поставувале во делот на легализацијата на нивните имоти. Минатата година беа примени преку 2900 граѓани кои што дојдоа на отворените денови на катастар, зборам за цела држава. Тука во Штип беа примени 42 граѓани. Од тие 2900 на ниво на цела држава, на 800 граѓани им беа решени предметите веднаш на лице место. Значи, се работеше за определени технички грешки на катастарот, каде што можеше веднаш да се интервенира, додека на другите им беше даден совет како да постапат. Генерално граѓаните како најчести проблеми ги истакнуваат проблемите кои што се јавени при авионските снимања на самите парцели, односно разликите што се јавуваат меѓу соседите, односно уредувањето на меѓите на едни соседи со други како резултат на авионското снимање. Други проблеми кои што ни се јавуваат е во делот на легализацијата на дивите градби. Значи, граѓаните се интересираат. На почеток имаше повеќе проблеми во тој дел, посебно ако објектот влегува во некоја катастарска парцела која што не е во сопственост на самиот граѓанин, но со измените на законот за легализација на бесправно изградени објекти, веќе и тоа се надмина. Сега со изјава од самиот сопственик на објект дека повеќе од 20 години е изграден, го има објектот, е изграден објектот, истиот може да си го легализира и да се запише во катастарот. Граѓаните задоволни од оваа активност на катастарот. Значи дека сме задоволни. Знаеш. И што друго? Сега ќе видиме кој ќе има таму. Да, и презадоволна. Кога да сум дојдела, секој пат сме завршиле работата како што треба. Сме задоволни, мислам дека најдобро работат од сите шалтери моментално собрани. Директорката на Агенцијата за катастар и недвижности во Штип упати повик до сопствениците на имоти во селата. Да ги повикам, уште 3 месеца е до крајот на оваа година. Значи, сите оние од, мислам, од Парналија, Кучица, Ебеплија, Мал Габер, Голем Габер, што ги немаат запишано своите имоти, значи имаат уште 3 месеца право да дојдат во катастарот, да пополнат една пријава за ажурирање по службена должност, за да ги изложиме имотите. Од оваа година новина е тоа што покрај деновите за граѓаните, еден ден ќе се издвои за приватните геодетски фирми, но и за компаниите. Веќе од утре компаниите од Штип кои се соочуваат со проблеми поврзани со катастарот ќе можат да ги решаваат од 9 до 17 часот.